Среќна вест, се појави Хазби Лика. Додуша не на работа, туку на Фейсбук светна како активен. Како што дознава еден портал 21.шк, тој се појавил на Фейсбук со остра критика кон владата во која работи или не работи баш и партијата на која и припаѓа, ДУИ. Хазби преку статусот наводно бара објаснување зошто ќе се укинува Секретаријатот за спроведување на рамковниот договор. Како што велат од владата, тие уште не го прочитале статусот затоа што е напишан на албански, па покренале тендер за превод на истиот тој статус и се очекува до јуни да вратат на обвинувањата на Хазби Лика. Но затоа со реакција се јавија и од Мала Речица, од каде што го потсеќаат дека некогаш зборовите може многу да болат и дека тие се повредени од неговиот статус. Дури и Али Ахмети со солзи изјави дека раните зараснуваат, но некогаш зборот може да продре многу подлабоко и од нож.